Благодарам, почитуван претседател со комисијата. На оваа тема сум дискутирал неколку пати во оваа комисија, ќе дискутирам и денес. Добро е што колегата од Социјалдемократскиот сојуз ги поднел овие амандмани за средување на текстот. Меѓутоа, ова не е прв пат од Министерство за економија да ни доаѓаат материјали каде што имаме неусогласеност на текстот, односно технички грешки, кои можат и текако да предизвикат несакани последици во примената на овие закони. Ако ова не се исчисти, сега тоа го правиме на комисијата, во пракса можат да настанат несакани последици во самото толкување на законот. Веќе еднаш и имам сугерирано, неколку пати, пардон, имам сугерирано на Министерство за економија да си вработат лектор, иако верувам дека има такво вработување, тоа е големо министерство, и да си вработат правник за да може од технички аспект да им ги средуват законите, затоа што ова е малку несериозно, претежно за ова министерство. Благодарам.